Министерот за здравство Венко Филипчево, Клик Плюс на телевизија 21 објаснува зошто не стигнале 8000 вакцини од Србија како што беше најавено. Во прашање се технички проблеми. Србија ја досредува документацијата и е во контакт со адвокатското друштво на Файзер, се со цел и правно да биде регулиран овој процес, да нема сомнежи дека нивниот производ ќе се препродава. Сепак не ги добија долго очекуваните документи од компанијата Файзер за да можат да ги извезат вакцините од Србија. И тоа е една политика која што без малку секоја компанија ја има во овој изминат период кога станува збор за вакцините, инсистираат на тие доверливи и директни договори со државата да се избегнат вообичаените процедури кои што фармацевските компании ги имаат преку локалните компании, веледрогерии. Премиерката на Србија пак Ана Брнабич изјави дека се е подготвено за Србија да ја предаде донацијата од вакцините на Файзер на Северна Македонија, но се чека дозвола од производителот. Како што појасни Брнабич, договорот меѓу Србија и американската компанија предвидува дека вакцините не можат да се увезуваат. Имаме одредени количини на вакцини наменети за донација во Северна Македонија. Единствено што се чека е техничката документација, односно официјалното одобрување од Файзер дека нивните вакцини можат да бидат донирани. Македонија е во исчекување на 200.000 кинески вакцини. Премиерот Заев вчера најави дека вакцините на компанијата Синофарм треба да пристигнат на 15 или 16 февруари, тоест во понеделник или вторник. Тоа би требало да биде првата поголема пратка на дози за имунизација на населението против вирусот COVID-19. Предходно премиерот најавуваше помош во вакцини освен од Србија и од Бугарија и Грција. Сепак, вакцини не пристигнаа од ниту една од овие држави.